Добар ден, најпрвин за македонската јавност. Денеска почнува процесот кога Македонија ќе го добие новиот претседател. Јас сум убеден дека претседателот на Република Македонија ќе биде предлогот на ВМРО-ДПМНЕ и сите оние кои што ќе го поддржат предлогот на ВМРО-ДПМНЕ. Среќен сум што изминавме навистина еден транспарентен и демократски процес во рамките на партијата. Имаме повеќе од задоволителен број на кандидати, девет се на број. Има можност во изминативе денови, изминативе неколку недели да се презентираат себе си, својот поглед за иднината на Република Македонија како претседатели на Република Македонија. За разлика од она што го гледаме кај нашиот политички конкурент, оној деспотизам кој што сѐ уште, за жал, владее од времето на транзицијата, кога по декрети се номинира претседатели, кандидати, функционери и така натаму, ВМРО-ДПМНЕ покажа дека е лука на демократијата, столб и пример како треба да се одвива една демократска процедура за избор на кандидат. И покрај оние обиди на власта да го контаминира овој процес, сепак они ќе завршат само во сопственото црнило на крајот од денот, а Македонија денеска ќе го добие идниот претседател, односно ова е првата фаза од постапката која што ќе значи нов претседател на Република Македонија. Ни треба честита личност за честита Македонија и јас сум убеден дека денеска делегатите на конвенцијата на ВМРО-ДПМНЕ ќе изберат една таква личност од овие девет кои што се охрабрија, ги презентираа своите ставови и политики како претседател на Република Македонија и кои што ќе можат денеска во 15-минутното излагање истото тоа да го прикажат овдека пред 551 делегат на конвенцијата на ВМРО-ДПМНЕ. Очекувате ли тоа да се случи уште во првиот круг? Има ли фаворит помеѓу делегатите на партијата? Па јас, како што кажав, очекувам да целокупниот овој демократски процес кулминира со успешна завршница. Дали тоа ќе биде прв или втор круг, навистина во овој момент не би можел да кажам. Очекувам да завршиме онака како што почнавме, братски, сестрински, а тоа за Македонија ќе значи многу, бидејќи Македонија го добива денеска новиот претседател. Ви благодарам.